Престојнава сабота на 14 јануари, во сите православни храмови во Тетово и неколку околни населени места, точно напладне ќе се слушне биењето на камбаните, по повод одбележување на празникот Свети Васили Велики, или кај народот познат како Василица. Во црквите ќе бидат поделени парчиња пита со паричка, обичај карактеристичен за овој празник. Иницијативата пак за вакво одбележување на празникот потекнува од група граѓани, а целта е истото да продолжи од година в година. Во 12 часот, каде што сите наши цркви, камбаните ќе чукнат и ќе обележат православна Нова година Василица. По тој повод, нашата граѓанска иницијатива е во сите тие храмови ќе има пита со париче. Минатата година добитниците тие ќе си подготват во храмот кај што ќе бидат присутни. Иницијаторите ги повикуваат сите православни верници, кои се во можност да дојдат во храмовите по повод празникот за одбележувањето да биде помасовно. Православни верници од Тетово и Тетовско, повелете на 14 јануари во 12 часот во најблиската православна црква, почнувајќи од Сетоле, Отуње, Једоарце, Џепчиште, Сарачино, Фалише, Речица, Богородица црквата во Тетово, Свети Никола во Тетово и Свети Кирил и Методи во Тетово. Да го обележиме нашиот православен празник и тоа да сите знаат дека токму на 14 е православна Нова година. Ваквиот начин на прославување на Василица во Тетово и Тетовско за прв пат беше реализиран претходната година. Инаку, празникот во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово ќе биде одбележан и со црковно бдение кое ќе започне во 21 часот во сабота, пошто ќе бидат поделени парчиња комат со паричка, а најсреќниот ќе биде кум следната година.